Добро вечер. Вие повторно сте на вистинската фреквенција. Тоа е Канал 5 телевизија, заедно со вашата омилена Лото емисија. Драги наши Лото пријатели, добре ни дојдовте во осмото коло по ред. Нови минути кои носат нови можности за освојување на нашата седумка, која што изнесува во овој период 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па ајде да започнеме со ред. Добро вечер велам и за трите прекрасни дами, членовите на комисијата вечерва. Се надевам дека сте расположени. Елена Стојмановска-Тортевска е повторно во улога на претседател. Елена, ете, во име на комисијата, обрати се до сите оние кои што не следат, дали е сѐ во најдобар ред? Така, она што и го очекуваат нашите гледачи, сѐ е подготвено, може да започне ова излекување. Ви благодарам многу. Започнуваме со вечерашното осмо коло од Лото 7. Останете со нас. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата е 2.871.840 денари. Има одиграно 95.728 комбинации. Фондот на добивки е 1.435.920 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне, драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, топчињата нека паднат токму сега, во овој миг. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. За почеток, запишете го бројот 29. Првиот лото број е бројот 29. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 15. 29 па 15. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Продолжуваме понатаму. Третиот број е бројот 20. Запишете го бројот 20. Го имаме и четвртиот број, тоа е бројот 2. Го извлековме бројот 2. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, како што можете да видите, над 70 добивки. Тоа е моменталната состојба. Ајде да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број. Запишете го бројот 30. Го извлековме бројот 30. Се зголемија добивките со четири погодоци и сега за сега 13 петки. Заокружете го бројот 18 доколку го имате. Се зголемија добивките со пет погодоци, 36 петки, со пет, да, со пет погодоци, 36 петки, многу добивки со четири погодоци, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. И како за крај, драги мои, запишете го бројот 5, да видиме што ќе донесе овој број. Ни донесе четири шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви. 29, 15, 20, 2, 30, 18 и бројот 5. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 5, 15, 18, 20, 29 и бројот 30. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва. Четири шестки со вредност од 64.607 денари, Со пет погодоци имаме 123 добивки со вредност од 1401 денар и со четири погодоци имаме 1915 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека седумката ќе изнесува 10 милиони денари. Честитки од мене, цела екипа на Канал 5 телевизија, Државна лотарија се разбира, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Неколку шески, многу добивки, со пет и со четири погодоци. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, затоа што не се знае кога среќата ќе затропа на вашата врата, затоа потребно е, нели, постојано да бидете во игра. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе погледнеме еден прилог. Прилогот е поврзан со нашиот инстант лос Остров на скриеното богатство. Знаете ли која сума можете да освоите со овој инстант лос? 1 милион денари. Ајде да го погледнеме прилогот. Државна лотарија ја збогатува палетата на инстант лотаријата со уште еден нов инстант лос за подолготрајна забава, Остров на скриеното богатство. Се што треба да направите е да ги следите стрелките на полето за гребење во форма на мапа. Потрагата е забавна, а гребењето во правец на стрелките може да ве одведе до главната премија од 1 милион денари или други бројни парични добивки. Со овој инстант лос преку потрага по скриеното богатство, Државна лотарија ја збогатува можноста за добивки, а за љубителите на инстант лотаријата нуди подолготрајна забава. Побарајте го овој инстант лос во сите продажни места на Државна лотарија. 1 милион денари може да освоите токму со Островот на скриеното богатство. Ве потсетивме на оваа инстант игра, како се гребе овој инстант лос, па ајде во потрага по среќниот лос. А кога сме веќе кај инстант лотаријата, сакам да споделам со вас една среќна вест. Имаме уште еден среќен добитник на помала сума од нашите инстанти, но во секој случај, еве, сакам и јавно да честитам до Кристина Стојановска од Крива Паланка, која што е добитничка на 30.000 денари од инстант лозот Макси Златна рипка. Таа ги посети нашите простори и ни кажа дека често купува инстанти и вели дека ќе продолжи да игра и да верува во среќата, затоа што се надева на некоја главна премија. А главните премии се од нашите инстант лозови навистина фантастични, како што кажав, 1 милион денари може да освоите со Остров на скриеното богатство. Исто така, 1 милион денари можете да освоите доколку го гребете инстант лозот Макси Златна рипка. И тука ни е оној мега милионер инстант лоз кој што ви нуди шанса да станете добитник на 10 милиони денари. Ете така, тркнете до најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија и одберете си некоја инстант гребка. А ние пополека стигнавме до втората игра, Џокер. Одиме со краткиот џингл и потоа можеме да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Но ајде да видиме како играла Македонија, да го погледнеме извештајот. За ова осмо коло, вкупната уплата е 426.150 денари. Фондот на добивки е 213.075 денари и во овој период премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, вие сте на ред. Да видиме кои ќе бидат среќните Џокер броеви вечерва за ова осмо коло. Извлекувањето заврши. А вие, за почеток, запишете го бројот 5. Првиот Џокер број е бројот 5. Ајде, продолжуваме понатаму. Запишете 0. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број на Џокерот е бројот 7. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број на џокерот е бројот 5. Многу петки. Се надевам дека ова ќе донесе навистина голема среќа. 505755. 505755. Ајде да го погледнеме неофицијалниот извештај од ова наше џокер извлекување. Што ни донесоа броевите? Па, како што можете да видите, со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 13.493 денари. Со три погодоци имаме 23 добивки со вредност од 1194 денари. Со два погодока имаме 245 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 2527 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло, драги мои, Џокер премијата ќе изнесува 1 милион денари. Честитки до сите оние кои што си освоија вечерва добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Ваша задача е да ги уплатите своите седум среќни броеви, да се вклучите во нашите игри, Лото 7 и Џокер се разбира, и да станете потенцијални добитници на нашите извонредни премии. Со Лото 7 можете да освоите 10 милиони денари, а со Џокер играта можете да освоите 1 милион денари. Тука некаде е крајот на ова вечерашно лото издание. Ви благодарам на вниманието за тоа што бевте дел од ова вечерашно лото извлекување. Ве канам следниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Довидување.